Полека, душо моја, смири се. Молим те, не ме допирај. Ама, полека, смири се, повели. Седни така убаво. Леле, колку убаво си облечена, душо моја. Ајде, те молам, седни. Ама не ми расипувај сега. Види каква си, златна. А? Дечко! Ај, ако може? Само пази и следи. Добро вечер, повелете. Добро вечер, се договорив со Мите, он веќе знае дека јас најавен сум дека ќе дојдам тука со мојата л'очка, еме. Срце мое. Ќе може од тоа книгата, ама само една книга донеси. Ќе може. Кое ти е ова место? Ова е на Леј. Повелете. Благодарам. За мене нема потреба книга, пошто му кажав на Мите што ќе јадам јас од тоа пилешките прсти. Душо, да, можеш само прстот да го ставиш тука и да бираш. За мене пилешки, не. Батак ќе земам. О, срце мое, батаче мое. А за пиење? Чаша вино и салата од зелка. И за вас вино? Не, благодарам, јас возам. Јас ќе пијам вода, ама ако може голема вода, многу ми се пие, нешто сув сум. Благодарам. Не е лошо вака почесто да ме изнесуваш од дома. Абе, Љупке, ја не дека не сакам, ама ти знаеш дека многу сум зафатен со тоа Уберот. Цело време ме бараат луѓе. Знам, остави знам. Тоа, апликацијата функционира многу, ама и дури и вака ми се јавуваат. Благодарам. А тебе прв пат ти овде? Мене? Бе, се знам со Мите оддамна. Знаеш овде кога доаѓам јас? Со кого доаѓаш? Сам. Некогаш ќе дојдам со некој другар. Пример, ми се случило со Јоцо, дојдов една вечер овде, многу убаво поминавме. Абе, Мите е злато, душо, човек. Слушај, ај да наздравиме прво. Душо моја. Ова го организирав да ти се извинам за тој ден во ЕТЦ. Кај го најде тоа стапот, жити се? А ти кај ја најде она? Која? Да, таму што беше. А, да, па за тоа сакам да ти се извинам, Љупке, душо моја. Ја возиш, така? Не, не, нема врска тоа со возење. Колку пати си ја возел? Не, не, немој сега да навлеземе во тоа, јас секако ќе ти се извинам, само сакам да ти кажам дека нема врска тоа што ти мислиш. Таа Вера прв Имам и јас дојави, знаеш? Какви дојави? Имам дојави. Јави се. Ајде, јави се. Аме остави сега, не е битно тоа што ќе се јавам. Можда некој Јави се, ако не, ја ќе се јавам. Ама не треба да се јавиш, некој патник можда е сега, зошто да ни пречи? Јави се тогаш. Не, не треба, не, нема. Која ти е оваа Вера? Па, нели пишува Вера ЕТЦ? А таа е таа, а? Не, не, не оваа што работи Вера, не. Која Вера? Па, види, ама случајност е, Вера се вика и таа, и таа. Ала! Ти спушти, гледаш, мисли дека погрешка барала, да. Дечко, готово е тоа јадењето? Еве, Љупке! Леле, морам да ја смирам. Дечко, извини, да, ќе се вратам одма. Стави го јадењето тука, да. Леле, Љупке! Што ме најде, бе, вака? Те молам. Те молам, душо моја, смири се, Срам да ти. Ама не ми, зошто да ми е срам? Одма да се јавиш сега. Одма да се јавиш. Сега ќе се јавам. Се извинувам многу. Е, извинете, седни слободно. Види какво јадење ни донеле. Ама што е ова со водава, зошто ме, погрешка све, верувај ми, срце мое. Види каков батак ти донеле. Немој, ајде, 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 живели. Ама, ќе се увериш дека нема ништо. Ајде, живели. Јави се, ајде, пред Сега одма пред тебе ќе ја барам. Еј! Е, како? Види, све со вода телефонот. Не се уклучува. Сакаш да ти го дадам мојот? Ама не го памтам бројот, чекај. Леле, зошто бе вода и на телефонот стави, бе? Аман бе, Љупке, види па сега скоро само што го купив. Леле, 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 леле. Еве, провери. Провери, нема да се уклучи. Провери, еве. Све цел со вода ми го направи. Го исклучи, а? Не, еве, пробај. Пробај, не се уклучува. Ајде, остави, житиш. Гледаш? Ќе го направам утре. Нарачај ми едно виски. Дечко, Виски едно, ако може, од најскапото. Виното не го пиеш? Виното. Не, виски ќе пием. Добро. Од најскапото. Имаш пари да платиш? Имам, како нема. Аха. Добро заработуваш, значи. А мене еднаш у годината ќе ми изнесеш вака. И преку нос ќе ми излезе. А нема смисла да се дерем пред луѓево. Иди, удави се таму, ајде. Телефонот си го зема, а? Нели не му работи? Донеси ми дупло, ајде. Не му работи телефонот, а? Исклучен. Сега ќе види он дома. Нека плати маж ми. Поздрави го од мене многу. Пријатно. Маре, ајде. Ајо. Си замина. Како бе си замина?